Без малку по половина век откако е изградена населбата Леваци, ништо не е сработено во нејзино уредување, изјави градоначалникот Иван Јорданов. Затоа, од денеска дел од улицата Христијан Карпош со механизација и екипи од јавното претпријатие Стипион, партерно и хортикултурно се уредува. Со оваа динамика ќе се рехабилитираат и останатите улици во населбата. Ова е населба која што, можам слободно да кажам, откако е направена, не се инвестирало ништо наназад со годините. Денес најавувам дека на Христијан Карпош еден дел ќе се партерно и хортикултурно уредуваат влезовите на неколку куќи. Станува збор за едно запоставено место, неосветлено, кое што за неколку денови од сега ќе биде поплочено со павер елементи, со жардинери, со поставена урбана опрема, клупи, осветлување и нормално зеленило. Станува збор за 900.000 денари, пари на граѓаните од буџетот на општина Штип, кои што ќе се одвојат за третирање на оваа позиција.